Мака ми е да готвам така на нарачка, брат, или јадам надвор. Полесно е, па и ко сите млади, не знам кој готви дома. Внимание, зборуваат граѓаните! Дали во Македонија повеќе се готви или се нарачува? Па, во последно време со ова темпо на живот, мислам дека повеќе се нарачува. Да. Имаме време да готвиме. Зависи, мислам дека од генерацијата. Моја генерација повеќе нарачуваат, Така? а постарите генерации готват. Мислам, новиве генерации нарачуваат. Скопје, да ти кажам право, не знам, мислам дека нарачка многу, пошто многу млади има. Студенти, работи, глупости, неженети многу има. Ергени, млади моми или стари моми. Мислам дека нарачка, пошто ме мрзи да готвам. Поише се готви, но во последно време фирми поише се нарачува. Повеќе се готви. Мислам дека поише се готви. Па, зависи за кој како, ама мислам дека повеќе се нарачува. Бидејќи луѓето немаат многу време, па се изморени кога Така. доаѓаат дома и сакаат право веднаш да нарачат, да јадат и тоа да биде тоа. Ти најчесто готвиш или нарачуваш? Нарачувам. Нарачуваш, да? Можеби готвам, ама померачки е нарачување. Па, почесто готвам, зависи како ќе сум расположена. Повеќе нарачувам или си купувам успат од некои ресторанчиња што ми се успат. Јас поише нарачувам. Што нарачуваш најчесто? Бургер, кебап и шарска. Ретко нарачувам, повеќе сакам да си изготвам. Поише нарачувам. Немам време кога. На работа поише сум. Внимание, зборуваат граѓаните!